Новите градоначалници ги подигнаа првите плати. Знаат ли граѓаните колку ги плаќаат? Нивната плата не ја знам. На градоначалникот не ја знам платата. Ја мислам дека се околу 57.000 некаде. Грубо, грубо, сега не знам тачно. Не, тоа не можам да го кажам, од кај да знам. Не знам. А ве интересира ли? Не, не. Ако си ги заработили, сѐ си е во ред. Тоа што народот не знае колку од нивните пари одат за плати на првите граѓани во нивните општини, не е никаква новина, зашто на оваа тема се зборува многу малку, а малку за тоа се интересираат и самите граѓани. Еве зошто. Сигурно имаат и други приходи. Ама не живеат само од тоа они. Сигурно имаат бизниси. А имаат, имаат и тоа уште толку. Колку што е платата, најмалку уште толку. Дали овие размислувања имаат основа се чини е јасно, но за информација, платите на овие функционери се пресметуваат според коефициент кој пак е во зависност од бројот на жители на секоја општина. Тој се движи од 2,7 за Карбинци како општина со помалку од 10.000 жители, па сѐ до 3,2 за општините до 50.000 жители. Според нив, платите на градоначалниците се следните. Карбинци, Пехчево, Зрновци, Чешиново, Облешево и Македонска Каменица се со плати од 48 до 50.000 денари, во зависност од годините на работен стаж на градоначалникот. Пробиштип, Виница, Берово и Делчево се со плата од 51 до 55.000 денари. Кочани и Штип од 60 до 64.000 денари. Дали овие плати се соодветни на ангажманот е релативно мислење, но не секогаш парите се предизвик.